Германската компанија СТС Текстил се очекува да отвори нови 1000 работни места во Велес. Договорот за инвестирање кој деновиве беше потпишан ја враќа надежта кај велешани дека градот повторно ќе прерасне во индустриски центар. Фабриката што ќе функционира во погоните на поранешна свилара ќе се вика Лутекс Македонија. Сопственикот на компанијата, Маркус Туч, планира производството во Македонија да започне за една до две недели. Према она што го искажа сопственикот, господинот Туч, на Текстайл, дека првично ќе се вработат 50-тина луѓе, он кажа дека на самата пресконференција дека за две до три недели ќе почне производствениот процес, бидејќи веќе биле донесени машините, монтирани во погоните таму на поранешниот комбинат Свилара, така да неговата динамика е за 4 години да има 1000 вработувања во таа компанија. Останува да, бидејќи најави дека ќе дојде со стручниот тим за две недели во општината, да се договориме околу некои поединости други, ние го очекуваме да дојде господинот Туч и да поразговараме. Во фабриката во Велес ќе се произведува технички и индустриски текстил. Во погоните се инсталира најсовремена опрема. Целокупното производство ќе биде извезувано во Германија, Франција, Полска и Италија. Оваа компанија е меѓу 100-те најуспешни компании во Германија и дека 2015 година или 14-та, не ме држите за збор, нивниот производ е прогласен меѓу топ 10-те производи по квалитет, сигурно и по некои нивни параметри во Германија. Првичната инвестиција се проценува на околу 4 милиони евра, а во следните 5 години, според најавите, ќе бидат инвестирани до 7 милиони евра.